Да, тоа ќе заврши работа и по уст ќе заврши работа, цаци ако го направи ефтен патетично. Не, не, цаци е на вести, некој ќе го направи патетично или му кажав ја и на... Добро, ма она да го провери. Апсолутно не, тука имаме со работка, не може... Нема и за денес. И за денес да си биде, да. Не, не, абе, ја им реков, абе, нашиве се морони, сам ја не можам се да им работам. Да речеме, ја им кажав училиштето на девојчето, тоа не е тајна и шипоиве, ја знаат у која школа учела, го оце Делчев, да почнат со прва реченица, да биде два дена малата... Да, де, не иде у школа, ова, она, па после тоа дека не можела да даде изјава травматизирана, па психолог некој да... Утре снимете вратата од нивниот стан, значи, иселени се. Да, да, да. Врата. Или да земат изјава од психолог, демек, што ќе значи ова за девојчево, ќе биде ли нормална, некој такви, знаеш. Така ли? Не, ако зборат у камера, се ќе покрие тоа. Пошто му кажав и на Далибор да им објасни дека изјави у камера ни треба, ќе си ги договориме со Сител. Дека Джандаров, не знам, бил јаким, грижлив, татко, чувствителен, имал само контрола. Па девојчето никога... секој ден плачело, да. Сега не можеле да ја смират. Така и се враќале сликите. Така, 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 това. Драма, драма. Па психијатар некој. Ние филм Анджелина Джули ја шиеме. Уше да чариме нешо, Чандар ше убил двајца. Не само што не кеме да изгубиме, него ќер да искочиме. Да, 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 од двајца убиени. Ама не, ке, реално, кај македонци се, нас не ни е дуи гласачко тело, тето во да, да. Македонците се. А нема македонец, што нема ти рече... Не, јас затоа и овој од Алсат кој ме праша, не му полемизирав само одбрана, да. Не само одбрана, за убиство е пријавата, а и си терам. Девојчето овој, оној, пошо... Да. Да, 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 ама овакво, нас македонци не гласаат, а македонци прва реакција, ако така им треба, друг пут нека се замислат што прават. Да, да, да. Они важат за дивјаци, еве ви пичка и материна, па следен пут пак кајрете. Бака изгледа дивјачки. Пак уше двајца. Сложувам се.